Почитуван премиер, благодарам на исклучително брзиот одговор кој го добив на моето пратеничко прашање, што треба да биде пример за другите министри, затоа што покажавте како треба да биде односот на премиерот, односно министер према пратениците. А моето прашање беше: кои мерки планира владата на Република Северна Македонија да ги преземе за облажување на тешката финансиска положба на пензионерите со ниски пензии? Во вашиот одговор потенцирате дека со донесувањето на новиот закон за усогласување на пензиите, кој 2 пати во годината го правиме, и имаме историско највисоко зголемување на пензиите, меѓутоа поради повеќе врсти на кризи, а особено поради инфлацијата, дојдовме во ситуација да имаме ерозија на односот на пензиите и платите да биде нарушен. Анализата на партијата на пензионери покажува дека забрзаниот раст на платите помеѓу 2016 и 2022 година, просечната плата порасна за 41,13%, а просечната пензија порасна 27,62%, со што се наруши соодносот измеѓу просечната плата, која е 58,52 во 2016 година, на само 52,92 во октомври 2022 година, што е далеку од посакуваниот сооднос со 60% од просечната плата. И да не дозам, во интерес на вистината, партијата на пензионери и пензионерите високо го ценат придонесот на владата што ги презема на организираните мерки и активности за ублажување на материјалната положба на пензионерите со ниски примања, и не само на пензионерите со ниски примања, него и на другите ранливи категории во државата. Ние, како партија, имаме решение како да го решиме тоа со најниските пензии и очекувам да не повикате, и тој има решение тој проблем да го решиме. Благодарам.